Кочани во чест на патронот Свети Петар. Почнаа петровденските конаци. Можеме да се пофалиме дека сепак имаме нешто со што можеме да се гордееме. Покрај оризот, кој што е наше основно одбележје, покрај геотермалните води по кои што сме познати, покрај осоговијата Пониква по кои што сме познати, познати сме и по оваа културна манифестација. 12-дневната манифестација беше отворена со концерт на Кочани оркестарот, најпознатиот блех оркестар во општината. Репертоарот беше на Кинг Нејад Вилиов, на нашиот раководител. Па мислам дека се и народот воодушевен од нашиот репертоар. Тај репертоар исто го свириме и во Европа и во целиот свет. До крајот на манифестацијата, Кочанци ги очекува богата културна програма. Продолжуваме со ликовниот перформанс, следниот ден во 19:45 продолжуваме со изложбата на карикатури на карикатуристи од Република Бугарија. Понатаму ни следува изложба на дела и работи од самиот перформанс, па промоција на книга на Виолета Танчева Златева, па Балканската поетска средба, фолклорен концерт. Инаку, манифестацијата Петровденски конаци се одржува девета година по ред и е најголемата културна манифестација во градот на оризот.